Мега популарниот Благојче Стојановски Туше се враќа од својата австралиска турнеја, но само до аеродром. Веднаш од тука, Туше од Скопскиот аеродром ќе полета за Шведска, каде што е веќе најавен неговиот настап во Гетеборг по повод 8 мартовските празнувања. Не попусто ја отпеа својата голема хит песна «Не се важни километри», што за него и навистина не се важни, со оглед на преголемите работни ангажмани во периодов. Благојче Стојановски Туше, кој во моментов се наоѓа на својата австралиска турнеја, за само неколку денови доаѓа во родната земја, но само слетува на Скопскиот аеродром, пошто веднаш ќе полета за Шведска. Впрочем, ваквиот најдинамичен период Туше го најави на својот Facebook профил, каде во објавата напиша: кога имаш менаџерче јако, ќе ти најдува тезги ваму таму, а го најави и своето гостување во Гетеборг, Шведска по повод денот на жената 8 март. Настапот на Туше е најавен за 9 март како 8 мартовска игранка заедно со оркестарот Антика, а во просториите на друштвото Гоце Делчев во Гетеборг. За мене.